И Синот Божи Исус Господ рече: Јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа кај Таткото освен преку мене. Затоа одете по целиот свет, поучувајќи и проповедајќи го Евангелието на секоја личност до најкрајните делови на земјата. InTouch, поучувачка служба на доктор Чарлс Стенли. Следно на програмата InTouch, победоносна радост. Кога минувате низ потешкоти, разочарувања и искушувачки моменти во животот, како реагирате? Како се менува вашето однесување, вашето трпение? Дури изразите на вашето лице. Кога заминувате низ тешко време или кога едноставно работите, едноставно ви одговараат. Која е разликата? Дали дозволувате потешкотиите да ве надвладеат? Дали забележувате дека сте помалку пријателски настроени? Дали потешко донесувате одлуки? Што ве вознемирува? Сега велите дека сте му се доверили на Исус Христос како ваш личен спасител и вашето име е запишано во книгата на јагнето и вие сте среќна личност. Но, кога работите не одат по ваше и се соочите со вистински разочарувања, или страдање или физичка болка, како реагирате? Дали тоа целосно ви истоштува? Дали вашето држење се менува до степен што луѓето велат: што ти се случи? Мислев дека си христијанин. Што е работата? Дали сте истата личност кога работите се е во ред и кога работите не се во ред? Кога сте разочарани и сакате да оставите се и да заминете, што се случило со вашата вера? Што се случило со вашата врска со Христос? Таа врска не се менува. Можеби начинот на кој ја искажувате се сменил малку, но тоа е можеби заради тоа што ти никогаш не си направил разлика помеѓу среќа и радост. Која е разликата? Кога Павле го напишал посланието до филипјаните, само 4 поглавја, интересно е што ќе најдете. Во овие 4 глави, повторно и повторно, всушност, еднаш во секој 7 стиха, Павле зборува за радост или зборува за радосен. Сакам да свртите во Филипјаните, ве молам, и сакам да ги прочитаме првите неколку стиха овде, во 4 глава. За да започнеме, тој вели: затоа, браќа мои возљубени и сакани, радост моја и венец, стоите така цврсто во Господа, возљубени. Ја молам овде, именува неколку личности, Евдохија и Синтихија, да бидат едносмислени во Господа. Да те молам и тебе, да им помогнеш на овие жени, кои заедно со мене се трудеа во проповедувањето на Евангелието, заедно со Климент и со другите мои соработници, чии имиња се во книгата на животот. Потоа продолжува и вели: радувајте се во Господа секогаш. И пак велам, радувајте се во Господа. Што е потребно за вас, за да имате радост во вашиот живот? Кога ќе помислам каде бил Павле, тој имал секаков повод да биде мизерен, несреќен. Во римски затвор, најверојатно студен во зима и многу топол на лето. Знаејќи дека повеќе од веројатно неговата иднина е веќе одредена, дека најверојатно ќе го загуби живот. Но некако тој пишува во овие услови: овој радосен апостол непрестајно зборува за радост и за врската со Бога, која не се вклопува во неговата околина. Така, да си го поставиме ова прашање. Сега, ако јас бев во таа ситуација, јас како би се чувствувал? Би бил ли среќен? Би чувствувал ли радост во срцето? Дали ќе бидам задоволен? Дали ќе зборувам за сето добро кое Бог го направи? Или само ќе се жалам? Апостол Павле знаел како да се справи со неговите околности. Кога ќе помислам на тоа, мислам дека тој немал радост. Тој имал победоносна радост. Радост која ги совладува потешкотиите, непогодите и разочарувањата во животот. И како што мислиме на тоа, да размислиме за разграничувањето помеѓу радоста и среќата.
Многу ми навелат, јас само сакам да бидам среќен во животот. Па, среќата зависи од околностите. Среќата зависи можеби од она кое го имате. Или можеби она кое ви има вас, кои сте и се останато. Но радоста некако е поврзана со внатрешната личност. Еве ја разликата. Мојата среќа зависи од моите околности. Мојата радост зависи од една врска. Таа врска со Исус Христос може да ме предпази од секаква потешкотија, непогода и суд. Среќата не може. Има голема разлика помеѓу среќата и чувството на радост кое апостол Павле го имал. Кога ќе размислам за тоа, мислам дека радоста е Божјо чувство. Среќата е само лесно светско чувство. Многу работи ги усреќуваат луѓето и не ги усреќуваат, но кога вие ќе поверувате во Исус Христос како ваш Спасител и Светиот Дух ве запечати еднаш и засекогаш како Божјо дете, и знаете дека никогаш тоа нема да се промени, без разлика со што и да се соочиме, низ какви долини ќе поминеме, длабоко во себе има едно неописливо чувство на радост. Задоволство кое не можеме ниту да го опишеме. И кога Павле го напишал ова Евангелие, радоста Господова, тој имал намера да ја покаже. Кога ќе помислите на мирот и радоста во вашиот живот, што мислите дека е извор на овие? Нели е интересно што луѓето можат да доживеат малку траума, малку кршење на срцето, едноставно излегуваат од форма. Но има и луѓе кои минуваат низ најтешки времиња, но не потпаѓаат. Постои темел, нешто што е неподвижно во внатрешноста. И Павле точно знаел што е тоа. Сакам да забележите нешто што недостасува во овој дел од писмото. Има нешто во ова, во овие 4 поглавја. Нешто недостасува. Мислите, па дали Павле заборавил нешто? Не, но нешто недостасува. Што е тоа? Нема никако споменување на неговата тага овде. Не се споменуваат лошите услови и не постои поплака за неговата околина. За повеќето од нас таков би бил разговорот. Не знам зошто сум овде. Би сакал тој да ме извади од овде. А Павле му благодари на Бог. Наредниот римски војник, кој ќе дојде да му се придружи во молитва, и тој му благодари на Бог за можноста да седи во студениот римски затвор или во врелиот, зависи од времето, и да ја шири вистината на Евангелието. Помислете само со што заминувале тие луѓе. Тие били изгубени и не верувале во ништо, но откако апостол Павле им одржал 3 или 4 сесии, како можеле да не веруваат кога не постоело човечко објаснување како Павле, пишувајќи го ова прекрасно Евангелие? Сите овие стихови во нив зборува за радост во Бога, бидејќи тој знаел нешто. Но, слушайте го ова внимателно, тој го знаел истото она што јас и вие го знаеме. И ние го имаме запишено. Павле слушал како Бог му зборува, нам се ни е запишено. И така, ние знаеме зошто и што се случило пред тоа и што се случило по тоа. И некако тој го имал тоа цврсто чувство на радост. Во ова конкретно послание, а тој напишал безброј посланија, овде зборува за радост, доверба и сигурност пред се. Но не гледате никакво жалење, туку напротив објаснување за ова неверојатно чувство на радост. Што е изворот на сето тоа? Еве што е работата. Изворот на неговата радост била неговата лична, интимна врска со Исус. Не може да е нешто друго. Сега видете го ова. Вие ја имате истата привилегија која тој ја имал пред 2000 години. Вие ја имате. Исус не се менува. И неговиот план е дека каде и да сме јас и ти, тој сака постојано да биде во нас преку Светиот Дух, но не и преку нас да допре до други луѓе. А токму тоа го правел апостол Павле. Тој се споделувал себе си со другите.
Кога ќе се сетите, неговата радост била непроменлива. Тој се уште се радувал со Бог и го величал додека бил во затвор. Па, да ве прашам, кога работите стануваат претешки за вас, дали вие се молите и му кажувате на Бог за нив? Му кажувате зошто работите мора да се подобрат и барате одговор на вашите молитви. Дали некогаш се радувате во Господа? Потребно ми беше, морам да признаам, потребно ми беше многу време да излезам од границите во срцето, за да се радувам во Господа и да благодарам на Бог кога работите не одат на добро. Слушайте, во тие времења ние растеме најмногу. Тоа се ситуациите и околностите кои не созреваат. Тогаш ние согледуваме што всушност е христијанскиот живот. Христијанскиот живот не е се да оди по наше, луѓето да се добри и љубезни кон нас и да сме сигурни дека имаме се што посакаме, ова и она. Христијанскиот живот е се за Господ да биде се што ни треба, бидејќи тој е единствениот кој може да ги задоволи нашите потреби. И кога тој рекол, сметајте се за радост, тој навистина го мислел тоа. Сега, хорот може да пее за сето тоа. Тие прекрасно пеат за радоста на Исус, моќта и се останато. Ние сакаме да ги слушаме. Но, дали ви искрено може да кажете дека има радост од Господа во вашето срце? Велите, па среќен сум за работите. Не, тоа не е исто како радост. Среќата доаѓа и си оди. Радоста која е од Бог станува темел на нашите животи секој ден, без разлика, што и да се случува. Слушайте, тој темел не исчезнува. И сакам да им кажам на луѓето кои веруваат дека се спасени денес, а можат да бидат изгубени наредната недела или наредниот месец. Ова е проповедено од некои пастори и некои од нив се уште проповедаат. Тоа е комплетна грешка. Како да имам доверба и радост во срцето, кога би можел да го изгубам своето спасение? Велите, но луѓето грешат против Бог. И мислите ли дека ако грешат, тие не го губат своето спасение? Да ве прашам нешто. Дали сте сгрешиле откако сте спасени? Да, го немате изгубено спасение. Кога го викаме тоа благодат, благодат. Тоа е прекрасната Божја благодат за нас. И кога ќе размислите за таквата радост, таа радост е духовен подарок. Кој е плодот на духот? Љубов, мир, праведност, љубов, радост, мир, добрина и се останато. Тоа е дарот од Светиот Дух. Кога бевте спасени, Божиот Дух влегол во вашиот живот за да ве запечати, да живее и да прави што? Еве што започнал тој. Почнал да преплавува преку вас за тоа кој е тој. Љубов, радост, мир, добрина, милост и сите останати дарови на Духот. Вие внимавајте, вие ја имате фонтаната. Вие ја имате фонтаната на Божиот Дух која тече во вас постојано, без разлика со што се соочувате. Тој е таму. Ние зборуваме за Светиот Дух, но замислете го како фонтана која непрестајно тече. Па, еве што се случува. Кога грешите против Бог, што се случува? Видете, тој не ве напушта, но вие не можете да ја искусите радоста од Божиот Дух, живеејќи во грев. Вие ја имате фонтаната во вас. Тоа е Светиот Дух. Некој ќе праша, дали сте среќни? Вие сте подобро од тоа. Вие сте исполнети со Светиот Дух и тој живее во вас, работејќи преку вас секој ден. Се прашувам, колку често ние застануваме само да му се заблагодариме. Ти благодарам, Господе, благодарам. Ти благодарам, драг Исусе, кој живееш во мене, што живееш преку мене и го правиш тоа што си ветил. Еве го Божјето ветување врз основа на Неговото Слово, не на моите чувства. Ке имате чувства во животот што ќе мислите, Господе, мора да си оддалечени илјадници километри. Не. Тој е онаму каде што секогаш бил, живејќи внатре во вас. Но ние сме оние кои го забораваат тоа. Дозволуваме чувствата да ја засенат, надвладеат оваа прекрасна реалност на Бог, кој живее во нас,
преку нас, со цел да изрази кој е тој. Со други зборови, кога ќе ја погледнете месечината, на пример, може да размислувате како Бог ја создал, колку е прекрасна и така натаму, или сонцето, или било што и да е. Можете да погледнете наоколу. Но што е најважно? Не е она што Бог го создал, туку кој е Бог. Кога размислите за ова, Бог одбрал да живее во нас и да се манифестира себе си, неговата моќ и неговата радост, љубов, радост, мир, добрина и така натаму. И тоа е она што Бог го сака во секој од нас. Единствената работа која го кочи, тоа е гревот. Неверувањето, на пример, или непослушноста кон Бог, не го отстранува сето тоа, но некако го кочи. Вие не можете да живеете во грев и да имате радост од Исус. Тоа едноставно не оди. Понекогаш запознавам некој што ќе рече: па да, јас сум христијанин, и колку подолго зборуваме и слушам за тоа што ги интересира и со кој се, си помислува: ти можеби имаш малку среќа, но ја немаш радоста од Исус, затоа живееш ваков живот. Таков е тој. Тој живее во нас за да прави што? Да не востанови, да не втемели во тешки искушувачки времиња, да ни ја заштити верата, да ни даде правец и водство, да ни одговори на нашите молитви, да ни го покаже вистинскиот пат. Семоќниот Бог живее во нас преку неговиот свет дух. И така, Божиот дух ни овозможува да преживееме се и се што триумфално. Не значи дека нема да имаш сонце. Не значи дека понекогаш нема да бидеме во провалија. Не значи дека секогаш ќе ја правиме вистинската работа. Но тој ќе не избави од тоа. Кога ќе го споменеме плодот на духот, тоа е преплувувањето на Светиот Дух во нас. Тоа не е само љубов, туку и радост. И кога таа радост е во вашето срце, без разлика со што и да се соочувате, тоа е радоста од Господа. Не радоста од нашите способности, таленти и вештини, туку радоста од самиот Господ Бог. Павле го пишува ова за да ги охрабри, да им помогне да разберат дека без разлика со што се соочуваат, оваа радост е реална дури во време на страдање. Еве во што е разликата помеѓу радоста и среќата. Среќата се базира на моите услови или желби, мојата околина, или моите пријатели, или многу работи. Радоста се базира на врска. Па, ако сакате да запишете нешто, запишете го. Среќата се базира на услови, кои да се тие. Радоста на врска. Моите услови и ситуации, околности се менуваат. Се менуваат секој ден. Мојата врска со него не се менува. Таа е вечна врска, бидејќи ние сме запечатени со Светиот Дух на живиот Бог. Нашата врска со Бог не зависи од околностите. Таа зависи од интимната лична врска која започнува во твојот живот, штом си поверувал во Исус Христос како твој личен спасител, дури кога се бил мало момче, мало девојче или возрастна личност. Тоа не е нашата состојба или ситуација или околностите, туку нашата врска. Не заборавајте го тоа. Вашата врска со Бог надминува се друго. Околностите можеби ќе се променат и ќе ве променат вас, но не и вашата врска со Бог. И мислам дека тој му се заблагодарувал на Бога за тоа и за привилегијата за страданието. Само затоа што минуваме низ тешкоти и болка, страдање и суд, тоа не значи дека Бог се променил. Запечатени преку Светиот Дух до денот на откуп. Кога помислувам на тоа, како можеме да се радуваме кога патиме од физичка болка и така натаму? Па, неколку причини. Ние можеме да се радуваме, бидејќи го имаме Него да оди низ тоа, со нас. Ние не минуваме низ тоа сами. Тој вели, никогаш нема да те оставам, ниту да те заборавам. Втора причина, слушајте, тој ги контролира вашите околности. Тоа е голем проблем. Тој ги контролира вашите околности, какви и да се. Тој ги контролира вашите околности. Трето,
Тој ќе направи тие да завршат добро, без оглед на се. Кога ние ќе разбереме каква е вистинската радост, тогаш разбираме зошто потешкотиите и болката се само привремени. Потоа, не постои ништо што може да не раздели од неговата љубов. Кога ќе помислите на сите овие работи, се надевам дека си ги запишавте, ние можеме да му се заблагодариме на Бог за она што го прави во нас. Сакам да прочитам дел од писмото во Прва Петрова. Ова не го напишал Павле, ова е Петар. Многу сакам овој стих, бидејќи и Петар исто така страдал. Прва Петрова, почнувајќи од стих 3, прва глава. Благословен да е Бог, Таткото на нашиот Господ Исус Христос, кој по својата голема милост не роди одново за жива надеж преку воскресението на Исуса Христа од мртвите. Точка. Тој можел да застане овде, но не застанал. За да можеме да добиеме наследство кое вечно, ние не можеме да го изгубиме. Непроценливо, тоа е совршено и кое не внесе, запазено во небесата за вас. Кој зборува за нас, сте заштитени преку моќта на Бог. Преку верата за наше спасение, подготвено да се открие во последното време. Во ова, радувајте се, макар да сте сега за малку наскрбени, ако е потребно во разни искушенија, та вредноста на вашата вера, која е поскапоцена од пропадливото злато, кој се испитува во оган, да се покаже за пофалба, слава и чест при доаѓањето на Господ Исус Христос. Колку прекрасно слово! Иако вие не сте го виделе, вие го љубите. Иако не го гледате Него сега, вие верувате во Него и се радувате со неискажлива и прославена радост. Тоа е еден прекрасен дел од писмото од ветување, после ветување и ветување. Постојат многу Божји ветувања за нас, кои јас и ти можеме да ги прокламираме. Доказот за вашата вера, која е поскапоцена од злато. Сега, повеќето луѓе не би се согласиле со ова. Погледнете, доказот за вашата вера, која е поскапоцена од злато, која пропаѓа, кој се испитува во оган, да се покаже за пофалба, слава и чест при доаѓањето на Исуса Христа. Дали вие имате радост во срцето? Не звучи баш така. Не звучи така. Радоста на Господ Исус Христос, тоа не е само чувство, тоа е прекрасна сигурност и доверба. Привлекува во нас заради тоа што сме ние во Исус Христос. Сега, ако никогаш не си поверувал во Исус Христос како твој спасител, се што си слушнал некако ќе помине. Те поканувам денес да кажеш, јас направив неред од мојот живот, сакам да се спасам, сакам Бог да го смени мојот живот, сакам да го добијам она за кое Павле и Петар зборуваат во оние две книги од Библијата. Сакам Бог да ме промени. Дали тој ќе го направи тоа? Да, тој ќе го направи тоа, тој ќе го направи. Сакам да ве охрабрам вас како следбеници на Исус. Забележете дека не реков само член на црквата, следбеник на Исус. Тоа тврдите дека сте, дека дозволувате Божјото Слово да ве опфати, исполни, преплави, без разлика ни што и да минувате. Овие стихови и овие вистини никогаш не се минуваат, и тие се применливи за секоја личност, без разлика на околностите, ако е подготвена да верува во нив. Амин. Татко, ти благодарам што не се откажуваш од нас. Ти благодариме за апостол Павле, знаејќи во срцето ни што поминувал, но она што тој не го знаел е дека после 2000 години ние ќе научиме толку многу од неговото страдање, откривајќи кој си ти и пишувајќи да ни раскаже за тоа. Те благословуваме и те славиме оваа утро и се радуваме за твојата добрина, љубов, милост, болка, страдање, скршено срце, но радост во името на Исус. Амин. Ако сте биле благословени од денешната програма, ве молам посетете не на веб страната intouch.org.
InTouch, водејќи ги луѓето низ светот во поголемо заедништво со Исус Христос и зајакнувајќи ја локалната црква. Оваа програма е спонзорирана преку службата InTouch и е овозможена преку Божјата благодат и вашите верни молитви и дарови.